Кои сегменти заштита? Па заштита на потрошувачите во сите сегменти кај што мислам тоа е мултидимензионална работа, така да сите се опфатени сегменти. А понатаму постои уште едно тело како Совет на потрошувачи на владата на Македонија, каде што пак од тука работите, проблемите ќе се канализираат до владата до Советот на владата на потрошувачи на Македонија, кај што представникот Штип сум јас. Знаете се ги потрошувачи.